А сега продолжуваме со нашата тема. Освен ако некој нема желба да ни запее нешто. Денес и следната сабота ќе зборувам на тема трубите и злата. Значи, ќе направиме споредба сега помеѓу седумте труби и седумте последни зла. Седумте труби се споменуваат во првиот дел од Откровението, првите 11 глави го сочинуваат првиот дел од Откровението, а седумте чаши на Божиот гнев или злата се споменуваат во вториот дел од Откровението, од 12 до 22 глава, каде што на некој начин многу работи се повторуваат. И паѓа во очи, а тоа го рекле и мнозина коментатори од минатото, дека Откровението како да е намерно напишено во два дела, каде што многу работи се повторуваат, за да на некој начин не биде полесно да толкуваме. Да се подсетиме на цитатот, што последниот цитатот од Елен Вајт, што го цитирав на ова место, мијата сабота, го има во нашата книга Последните настани. Труба по труба ќе одекне, ќе затруби, чаша по чаша ќе биде излеена во контекст на настаните од последното време, после завршувањето на времето на милоста, при излевањето на Божиот гнев. Дали ова значи дека седумте труби се исти со седумте зла? Дека првата труба, например, е ист настан како и првата чаша на Божиот гнев, втората со втората и така натаму. Дали тоа значи? Ке видиме дека тоа не е така. Значи, не постои таков паралелизам. Но, тоа повеќе ќе го докажеме следната сабота, ако даде Господ живот и здравие. Сега само ќе започнеме. Значи, сега ќе почнеме со нешто што се нарекува обсервација. Првото нешто, првата задача при толкување, односно при анализирање на некое пророштво, особено на пророштвата од книгата на пророкот Данијел и Откровението, е да го наблюдуваме текстот, да правиме споредби, да внимаваме што се кажува во самите стихови. Значи, да наблюдуваме, обсервација. Да не се обидуваме да толкуваме било што. Туку само да наблюдуваме, да читаме што се кажува. Па да започнеме со првата труба. Иако до сега ги цитирав петата и шестата како пример, како мустри. Но сега ќе започнеме од првата и да видиме што се кажува. Значи, откако во петиот стих од Откровение 8 глава, да завртиме таму, Откровение 8 глава, каде што прв пат се споменуваат седумте труби, откако во петиот стих читавме неколку пати, ја зеде ангелот кадилницата и ја наполни со оган од жртвеникот и ја фрли на земјата, и тогаш се појавија гласови, грмотевици, светкавици и земјотрес, што представуваше, значи, сигнал за крај на времето на милоста. Шестиот стих продолжува и вели, и седумте ангели што ги држеа седумте труби се приготвија да затрубат. Ова и, сврзникот и, со кој што започнува шестиот стих, што кажува? Што значи сврзникот и, кога наблюдуваме библиски текст? Дека е продолжение на петиот стих. Че после крајот на времето на милоста почнуваат да трубат трубите. И седумте ангели што ги држеа седумте труби се приготвија да затрубат. Значи, шестиот стих е обично продолжување, иста реченица со претходниот, со петиот. Седми стих. Првиот ангел затруби. И се појави град и оган.
смешани со крв и паднаа на земјата. И една третина од дрвјата изгореа, и сета зелена трева изгореа. Да застанеме за миг. Што ни зборува првата труба? Град и оган. Сте видели вакво нешто? Знаеме шо е оган. Знаеме шо е град. Или сте видели град помешано со оган? Јас не сувам. И не само тоа, туку помешани со крв се види тука. Значи, град оган и крв. И сега, последиците. Една третина од дрвјата изгореа. Кога ово буквално би требало да се разбере, а ја не тврдам како треба, значи, ние сега само наблюдуваме, ништо не толкуваме. Но кога, ако би требало буквално да се разбере, ово е нешто страшно. Една третина од дрвјата изгореа и сета зелена трева изгореа. Ако вакво нешто буквално треба да се случи со на планетата, може се замислите какво уништување ова представува. Што ни вели првата чаша? Откровение 16 глава. Првото зло. Ајде да видиме дали тука постои некаков паралелизам случајно. 16 глава Откровение, први стих, ќе почнеме со првиот како вовет. И чув од храмот висок глас, како им вели на седумте ангели, повторно од храмот доаѓа нешто. И во 8 глава, нешто во храмот гледа Јован дека се случувало со кадилницата, со ангелот и така натаму. Одете, излејте ги седумте чаши со гневот Божји на земјата. Тоа е заповед. И отиде првиот ангел, вели вториот стих од 16 глава, и ја излеа чашата своја на земјата, и по луѓето што го имаа белегот или жигот на зверот, и се поклонуваа на неговиот лик, се појавија лоши и лути рани. Гледаме некоја сличност со првата труба? Јас не гледам никаква. Тука не постои паралелизам. Повеќе за тоа следната сабота. Да се вратиме сега на втората труба. Откровение 8 глава, 8 стих. Читаме. Затроби и вториот ангел. И сега следува нешто што ми личи на астероид. Затроби и вториот ангел. И како некоја голема гора, запалена или пламната во оган, се срина во морето. И третина од морето се претворија во крв. Повторно, ова би требало да се разбере буквално, ова представува големо уништување. Третина од сите живи существа во морињата и океаните на целата планета да бидат уништени. Тоа е уништување од големи размери, исто како првата труба. Што ни вели втората чаша, 16 глава? И вториот ангел ја излеа чашата своја во морето, тука гледаме некаква сличност, не? И тоа стана како крв од убиен човек, и се живо изгина во морето.
Гледаме доста сличности, меѓутоа што е разликата? Се живо изгине во морето. А кај трубата, третина. Исто како и при првата труба. И втората зборува само за третина. Додека втората чаша, вели дека се живо изгина во морето. Интересно, се враќаме на осмата глава. Десети стих. Односно, него прочитав и деветиот од втората труба, кој што вели и умра една третина од морските существа, што имаат душа, вели овој превод. Добро, и животните имаат душа. И една третина од корабите пропадна. Много интересно. И се смека е третиот ангел, 10 стих. И третиот ангел затруби, и од небото падна голема звезда, повторно астероид, која гореше како светило, и падна врз третината од реките и водните извори. Реки сега и водни извори, не море, не океан. Единаести стих. А името на таа звезда е Пелин. И третиот дел од водите загорчи како Пелин. И многу луѓе умреа од водите, бидејќи беа загорчени. Зошто загорчени? Да, Пелинот е само употребен како споредба. А зошто водите станаа горчливи? Ништо не се обидуваме да коментираме или да долкуваме. Само прашувам дали на нешто може да се досетиме. Сум читал на времето порано дека тоа е затоа што водите ќе бидат претворени во крв, ќе има многу крв, а крвта е наводно таква гочлива. Е, таква крвта на вкус. Повели се нето, што се да. Сега ме подсети, благодарам, дека имаше податок пред неколку недели, пред нова година беше, дека целиот Тихи океан, целиот Пацифик до сега е заразен, хемиски, индустријски е заразен од хаваријата во Фукушима, како се викаше, во Јапонија, 2011 година. Значи, до сега сите тие хемиски отрови и радиоактивен отпад се проширија по целиот Пацифик. И на удар е целиот значи, океански жив свет на најголемиот океан на планетава. Па дори се препорачува дека повеќе не се, пацифичките плажи повеќе не се препорачливи за луѓето. Така кажува. Мегуто тоа не е ниту труба, ниту зло. Тоа, ова што денес се случува, ова што денес го гледаме, се само капки на Божиот гнев. Се само најава за оно што следи, кога милоста повеќе нема да посредува за грешниот човечки род. 16 глава, 4 стих. Третиот ангел ја излеа чашата своја во реките и во изворите водни, и тие се претворија во крв. Потоа го чув ангелот на водите, како вели, праведен си Господи, кој си, кој беше, свет си, зашто така пресуди, бидејќи тие пролеа крв на свети и пророци, и ти им даде да пијат крв, заслужува. Какви страшни зборови. Што ќе го снајде новиот светски поредок? За мене се ова славни зборови.
сакаат крв, Господ ќе им даде да пијат крв. Сите овие големи корпорации кои што леат крв на земјата за нивните профити. Господ ќе им даде да пијат крв, буквално. Начало со нивните слуги, марионети во белата куќа или било каде. Некој правејќи паралелизам, бидејќи тука гледаме сличност, повторно реките, изворите водни, прават паралелизам помеѓу третата чаша и третата труба и затоа кај трубата гочливоста на водите, на коптените води, ја толкуваат како крв, затоа што тука се вели дека сите тие се претворија во крв. И се тоа не подсетува на едно од египетските зла во времето на Мојсеј. И таму водите беа претворени во крв. Сегнахме до 12 стих, од 8 глава, или до 4 ангел, да видиме што се кажува тука, а што се кажува таму, во 16 глава. 8 глава, 12 стих. Потоа затруби и 4 ангел, и беше удрена една третина од сонцето, една третина од месечината и една третина од звездите, за да потемне една третина од нив, та третина од денот, како и на ноќта, да не свети. Многу чуден стих. До сега трубите све зборуваат во третини, е? Зошто така? Зошто третини? Интересно прашање за размислување. И сега, интересно е оно што се кажува во 13 стих, последниот од 8 глава. И видов и чув, овој превод вели орел. Костинов орел вели исто. Да. Ова е разлика во грчките ракописи. Некои велат орел, некои велат ангел. Добро, нема зборуваме за таа тема. Како лета среде небото и вика со висок глас: тешко, тешко, тешко. Три пати тешко. Тешко, тешко, тешко на оние што живеат од земјата, од другите трубни гласови на трите ангели што ќе трубат. Ова до сега не било тешко. Зарем ова до сега не беше тешко? Првите четири труби, како да не беа тешки. Тешко, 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 зашто три пати? Од наредниве три труби што ќе затрубат. Значи, како да им вели, како да сака да им вели Господ на жителите земни, на жигосаните поклоници на зверот. Мислите дека ова е тешко? Сега да видите што следи. Лошото допрва доаѓа. 16 глава. Четвртиот ангел започнува, да, 8 стих. Седмиот не го прочитавме и тој по продолжение вели: и чув друг како зборува од жртвеникот: да, Господи Боже Содржителе, вистинити и праведни се Твоите пресуди. Знаете, ако некој од нас биде жив во тоа време, а на Божија страна, значи се печатен, нема да има време да се радува како Господ го ништи новиот светски поредок со овие зла.
бидеќи сите тие ќе бидат обземени со својата тешка агонија и душевна борба. Последните големи искушенија, големите неволи пред Господ да ги ослободи. Жигосаните пак исто така нема да се радуваат, за нив ова ќе биде најгрозниот пекол што било кога не постал значи таков на планетава земја ни било каде и било кога. Што значи единственото време кога можеме да се радуваме заради овие Божии судови, че нема да биде тогаш кога ќе се случуваат, бидејќи тогаш и запечатените праведници, свети, ќе бидат во своја агонија, во своја душевна борба, во маките Јаковови, како што вели Библијата. Единственото време кога може да се радуваме на овие Господови судови е сега кога ги читаме овие работи. И сега да го славиме Господа заради ова, како што е запишено дека ќе го слават тогаш небесните ангели кои ќе ги гледаат овие казни врз неправедниот свет, врз злиот свет. И жигосаните беззаконици. Осми стих. Четвртиот ангел ја излеа чашата своја врз сонцето, значи тука сме кај чашите сега, 16 глава. И му се даде да ги жари луѓето со оган. И силна жега ги опфати луѓето. И похулија, го похулија името на Бога кој има власт на тие зла. И не се покаја да му оддадат слава. Каков пекол ќе биде ова. Имаме некоја сличност. И таму ќе биде удрена третина од сонцето во трубата. Но само третина, а се споменуваат и месечината, и звездите, и третина од денот и ноќте да не светат. Тоа се големи разлики. А тука гледаме што? На сонцето ќе му биде дадена посебна сила да ги жари луѓето со оган. Каков ли соларен ветар ќе биде ова, што ќе ги пржи луѓето на оваа земја? А нема се уште да умрат. Која температура ќе биде ова? Да може луѓето ќе го соберат сиот денешен снег во некоја гаража како резерва за тоа време. И сиот денешен студ. Нема да можат. Страшно нешто. И што ни најави тој ангел, верам дека ангел, не некаков орел, тоа е разлика во грчките ракописи, во изворните ракописи. Ангел, да. Во византиските ракописи е ангел, во западните ракописи е орел. 9 глава, 1 стих. Затроби и петтиот ангел. И видов звезда, повторно астероид. Ако е тоа буквално, значи јас не толку, само оно што буквално го читам, го забележувам како таков. И видов звезда како падна од небото на земјата. Е сега, малку поетски јазик. И беше даден клучот од кладенецот на бездната. Значи, кога ќе падне на земјата, нешто ќе се случи со длабочините на земјата. Па го отвори кладенецот на бездната и од кладенецот излезе дим, како дим од голема печка. Сонцето и воздухот потемнеа од димот на изворот. Кладенецот треба да стои. И од димот се појавија скакулци по земјата.
и им се даде власт, каква што имаат земните скорпии. И им се рече да не ја повредуваат тревата по земјата, ниту какво и да било зеленило, ниту некое дрво, која треба по прво, света зелена треба изгоре, при првата труба, дели? А, само третина. Добро, Борче добро внимаваше, добро наблюдува. Благодарам. Не ми успе ова стапица. Во седмиот стих. Третина од дрвјата. Добро, Љубица петка и четврка. Да се насмејам малку. И им се рече да не ја повредуваат тревата по земјата, ниту какво и да биде зеленило, ниту некое дрво, а само оние луѓе кои немаат печат Божји на челата своја. Ова го читавме и милиатиот пат. Ова се случува во времето кога постојат запечатени луѓе на земјата и жигосани луѓе на земјата, кога постојат само тие две класи. Им се даде да не, односно, им се даде не да ги убиваат, туку само да ги мачат 5 месеци. И мачењето нивно беше како мачење од скорпија кога ќе касне човек. Во тие дни луѓето ќе ја бараат смртта, но нема да ја најдат. Ќе посакаат да умрат, но смртта ќе бега од нив. По својот облик скакулците личаа на кони, приготвени за војна. На главите нивни имаше нешто слично на златни венци, а лицата им беа како лица човечки. Имаа коси како косите на жени, сека да каже долги коси, а забите им беа како заби на лавови. И има оклопи како оклопи од железо, и шумот на нивните крилја беше како шум на коли со многу коњи кога трчаат во војна. Некои тука препознаваат современи оружја, какви што Јован не можел поинако да ги опише во своја време. Денешни оружја, денешна војна технологија, но ништо не толкуваме. Има пак опашки како скорпиите и на опашките осила и им беше дадена сила да им пакостат на луѓето 5 месеци. И за цар над себе го има ангелот на бездната. Името негово по-еврејски е Абадон, а по-грчки Аполион, што значи погубител, по-македонски. Да го дополнам стих. Едното зло помина, еве идат уште две зла по него. Ова е првото од трите зла што ги најави оној ангел, кој што рече ова досега не беше ништо, тешко вам од следните три труби што ќе затрубат. Што прави петата чаша во 16 глава, да видиме. 10 стих. Петиот ангел ја излеа чашата своја врз престолот на зверот. И царството негово се помрачи, и луѓето ги гризеа јазиците своји од болка. Гледам една сличност од димот на што излезе од бездната, од внатрешноста на земјата, потемне небото, потемне планетава, потемне сонцето. Овде гледаме дека царството на зверот се помрачи од петата чаша и луѓето ги гризеа јазиците своји од болка и го проколнуваа небесниот Бог поради болките и раните своји, но не се покајаа за делата своји. Повторно ова, не се покајаа. Зошто не се покајаа? Зато што без Светиот Дух не ни можат да се покајат. Без Божјата благодат никој повеќе не може да се покае.
луѓето се или запечатени, или жигосани. Повеќе нема милост. Се што можат да прават во тоа време е само да пцујат. И за жал, тоа е единственото што ќе го прават. Ништо друго повеќе не може да се случи. Ни покаяние, ни милост, ни поправање. Оно што е свет и понатаму се посветува. Оно што е расипан и понатаму се расипува. Според Господовите зборови. Откако ќе заврши времето на милост. Шестиот ангел затруби, 9.13. И чув еден глас од четирите рога на златниот жртвеник што е пред Бога, кој му зборуваше на шестиот ангел кај кого беше трубата. Ослободи ги четирите ангели, врзани кај големата река Еуфрат. Ја го читав минатиот пат. И беа одврзани четирите ангели кои беа приготвени за часот и денот, за месецот и годината, за да убијат една третина од луѓето. Повторно третина. Бројот на конјениците беше 200 милиони, го чув нивниот број. Рековме, не постои ваква војска ни ден денес, а камо ли пред неколку векови. И понатаму. И така во видение ги видов коњите и оние кои јаваа на нив, што имаа оклопи огнени и синкасти и сулфурни. Главите на коњите личаа на глави од лавови, а од усата нивни излегуваше оган, дим и сулфур. Дали ово некој оружје? А од тие три зла, огнот, димот и сулфурот, што излегува од нивната уста, умре една третина од луѓето. Страшно нешто. 19 стих. И бидејќи нивната сила беше во нивната уста, а опашките нивни што личеа на змии, имаа глави со кои пустошеа. А другите луѓе, што не загинаа од тие зла, не се покајаа за делата на раците свои, та да не се поклонуваат ни на ѓаволи, ни на идоли златни и сребрени, бронзени, камени и дрвени, кои не можат ниту да гледаат, ниту да слушаат, ниту пак да одат. И не се покаја ни за убиствата свои, ниту пак за вражбите свои, ниту за блудството свое, ниту за кражбите свои. Повторно, нема покајање, кога нема милост, кога нема благодат, кога нема Свети Дух. Само проклество. А што ни кажува шестата чаша? 16 глава. 12 стих. Шестиот ангел ја излеа чашата своја во големата река Еуфрат. Повторно Еуфрат. Тука гледаме сличност со шестата труба. И пресуши водата нејзина за да се приготви патот за царевите од сончевиот исток. И видов кога од устата на змевот и од устата на зверот и од устата на лажниот пророк излегува три нечисти духа како жаби. Зашто тоа се ѓаволски духови кои прават чуда. Тие одат кај царевите на целиот свет, за да ги соберат за војна во оној голем ден на Бог Седржителот. И сега една дигресија. Ете јас доаѓа како крадец, вели Исус. Блажен е оној кој бдее и пази на алиштата своји, за да не оди гол и да не се гледа срамот негов. Обеше само дигресија, бидеќи 16 стих е вистинското продолжение 14. И ги собра на местото наречено по еврејски Армагедон. Единственото место кога се споменува ова толку интересно име низ историјата, дури за филмската индустрија. Е ова, 16 глава, 16 стих. Армагедон. Видевме сличности со шестата труба. Меѓутоа, видевме и некои други работи кои што таму ги нема.
И останува уште седмата труба и седмиот ангел, да ги споредиме и нив, и тоа ќе биде за денес доста. Па продолжуваме следната сабота. Да се вратиме на девета глава, односно веќе десета. Десетата глава представува една повторно сендвич глава, како седмата. А вестинското продолжение на трубите е после десетата глава, дури 11-тата. Бидејќи таму во 11-тата глава и дури кога? Значи, при крајот на главата. 15 стих. Бидејќи, ако забележите пред 15 стих во 14 стих од 11-тата глава, се вели второто зло помина. Значи, тие последните три труби се наречени три зла. Петата труба беше првото зло, шестата труба беше второто зло. И кога помине второто зло, а сето тоа што е опишено во 10-та и 11-та глава, како да е дел од шестата труба, или второто зло, сега во 15-тиот стих се вели затруби и седмиот ангел, и под небото одекна силни гласови кои викаа. Што викаа? Внимавајте. Царството на светот стана царство на нашиот Господ и на неговиот Христос, и тој ќе царува во сите векови. Амин. Кога затруби седмиот ангел? Во 1844 година, како што веле пионерите, тогаш стана царството на овој свет царство на нашиот Господ Исус Христос. Се разбира, не. Ова е иднина. Но славна иднина. И 24-те старешени кои седеа пред Бога на престолите свои паднаа ничком и му се поклонија на Бога велејки: Ти благодариме, Господи Боже Содржителе, кој си, кој беше и кој ќе бидеш, зашто ја прими својата голема сила и се зацари. А народите што? Збесна. Но дојде Твојот гнев и времето да им се суди на мртвите и да дадеш награда за слугите Твои, на пророците, на светиите и на оние кои имаат стравопочетко на името Твое, мали и големи, и да ги погубиш оние што ја уништуваа земјата. Тогаш на небото се отвори храмот на Бога и се јави ковчегот на заветот во неговиот храм и имаше светкавици и гласови, громови и земјотрес и голем град. И така завршува првиот дел откровението. И да прочитаме уште седмата чаша, без да толкуваме. Шестнаеста глава, 17 стих. Седмиот ангел ја изли чашата своја на воздухот и од пресловот на небесниот храм се пронесе силен глас кој извика: се сврши. И имаше светкавици, громови и гласови, и стана силен земјотрес, каков таков голем и силен потрес, каков што немало откако има луѓе на земјата. Големиот град се раздели на три дела, и градовите на незнабожците паднаа, и великиот Вавилон се спомна пред Бога, за да му се даде чашата со вино на јароста на неговиот гнев. Сите острови исчезнаа, и гори веќе не се гледаа. И град, голем како талант, падна. Овде вели околу 45 килограми, значи едно зрно град. Падна од небото на луѓето, а луѓето го проколнуваа Бога поради злото од градот, зашто тоа зло беше многу големо. 45 килограми тешко едно зрно, проектил. А тоа е дошт од такви проектили. Страшно нешто. Навистина последните три зла, како да се нешто пострашно од првите четири труби, а злата, чашите, како да се нешто уште пострашно од сето тоа претходно.